Денеска во просториите на Обштина Берово, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и градоначалникот на Обштина Берово Звонко Пекевски го подпишаа договорот со кој село Двориште конечно ќе добие соодветна инфраструктура. Започнуваат активностите за реализација на проектот реконструкција на улици во село Двориште во должина од 3350 метри во рамки на проектот Македонија без скал, преку кој значително ќе биде подобрена инфраструктурата во една од најнаселените населби во Обштина Берово. Министерот Бочварски, градоначалникот Пекевски направи и увид на лице место во село Двориште, каде што се изведуваат подготвителните активности за реконструкција. Проектот е со вредност од 22 милиони денари, финансиран од Светска банка, а целокупната постапка е спроведена преку Министерството за транспорт и врски. Министерот за транспорт и врски додаде дека иако примерен фокус Министерството дава на регионалното поврзување, посебен приоритет се дава и на локалните патни правци заради побрз локален развој и модернизација на сите македонски општини. Жителите на село Двориште ќе добијат нови побезбедни улици, истакна градоначалникот Пекевски, со што ќе се подобри квалитетот на животот во ова село. Општината во рамки на годишната програма во моментов работи и на реконструкција на патни правци во градот Берово, како и во останатите рурални општински средини. Значи, согласно годишната програма за локални патишта и улици, општината веќе во интензивна градежна офанзива за изградба и реконструкција на поголем број на локални улици во градот Берово и населените места на подрачите на Обштина Берово. Станува збор за неколку улици кои по долго време не се асфалтирани. Тоа е пред се каквото улица Георги Димитров, улицата број 5, улицата број 7 во градот Берово, улица број 2 во село Русиново, особено преку Светска банка и проектот Македонија без скал, веќе во текст интензивни градежни активности на реконструкција на улици во село Двориште. Секако, по меѓувреме, со поддршка како трансфери од Пирото Министерство за животна средина, се ќе отпочнат со реконструкција на крак од водоводот во село Владимирово и крак од канализациона мрежа во село Русиново. Проектот, како што истакна Министерот за транспорт и врски, се очекува да заврши пред договорениот период, односно до крајот на оваа календарска година.